Посериозна градежна активност најавува градоначалникот на општина Босилово Ристо Манчев. Вели дека завршени се правните процедури и треба да почне изградба на локални улици во повеќе населени места. Да, имаме изготвено поголем број на проекти и очекуваме, еве, во овој период, во период кој што следи, да започнеме со една посериозна градежна активност. Во наредниот период најпрво веќе помина и тендерирањето, постапката за јавна набавка, ќе започнеме со изградба на локални улици во шест населени места. Тоа се Босилово, Сетирник, Радово, Турново, Петарлинци и село Сарај. Во завршна фаза и потпишувањето на договори за одводни канали во Моноспитово, појаснува Манчев. Меѓутоа, покрај тоа, паралелно работиме и на голем број други активности и во завршна фаза сме на потпишување на договори за бетонирање и изградба на одводни канали во Моноспитово, улици и во други населени места, а исто така и преку Светска банка веќе сме во завршна фаза и покрај тоа што овој процес некако се влечи малку подолго од тоа колку што очекувавме, меѓутоа веќе сме во една завршна фаза да наесен веќе започнат активности за изградба на локалниот пат Едно Куќово, Босилово, потоа два краци во Иловица и Штука, улица во населено место Штука. Очекувам до крајот на годината, почнувајќи еве сега од месец август, па до крајот на годината да имаме едни повеќе инвестиции во повеќе населени места и со тоа очекувам, нели, да направиме едно заокружување на оваа календарска година со реализација на поголем број на проекти. Општина Босилово со регионални проекти на локално ниво аплицирале преку Бирото за развој, за да се имплементираат активности кои би го подобриле квалитетот на животот во заедницата.